Од вчера, 16 февруари, започна увидот за избирачкиот список на регистрирани државјани за претстојните претседателски избори. Увидот за проверка на списоците е достапен во сите канцеларии на Државната изборна комисија. Сите граѓани на Република Македонија најдоцна до 7 март имаат можност по електронски пат да ги проверат своите податоци, а доколку ги нема нивните имиња, ќе можат да ги внесат во избирачкиот список. Во општина Кочани се регистрирани 32.606 гласачи, во Чешиново Облешево 5788, а во општина Зрновци на избирачкиот список се запишани 2823 лица со право на глас. Граѓаните исто така може да ги поддржат кандидатите за претседател со тоа што ќе го дадат својот потпис во една од канцелариите на Државната изборна комисија во Републиката. Досега само двајца кандидати се борат да дојдат до потребните 10.000 потписи. Тоа се Стојанче Ангелов, лидер на Достоинство, и Зоран Поповски, кој е предложен од ГРОМ. Од најголемите политички партии ВМРО ДПМНЕ и СДСМ сѐ уште не се знае кои ќе бидат кандидатите за претседателските избори кои се закажани за 13 април.